Министерот за здравство Арбен Таравари го поништи решението за нови референтни цени на лековите, според кое од утре требаше да се зголеми доплатата што ја плаќаат пациентите. Тој информираше дека ова дополнување на постојната одлука го потпишал поранешниот министер за здравство Никола Тодоров само еден ден пред примопредавањето на министерскиот кабинет. Пациентите се нашиот најголем приоритет и токму поради тоа одлучив да превземам правни дејствија за поништување на оваа одлука, која би имала директен и негативен ефект врз џебовите на сите граѓани и пациенти. За таа цел со мојот тим од правници веднаш превземавме конкретни мерки за поништување на решението со кое е дадено согласност за одлуката за утврдување на референтни цени на лековите кои спаѓаат под Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Таравари најави и дека ќе има измени во системот на проектот Мој термин, кој ќе претрпи промени во повеќе сегменти, а како еден од нив го наведе и предвиденото времетраење на прегледите.